не се работи да се казнуваат луѓето, мислам, тоа не, не правиме полициска држава, туку напротив, ќе му кажуваат да посветат внимание на својот јазичен израз, бидејќи тој јазичен израз носи одговорности и двосмисленности. Не може да следа се што ќе се објави на денешниот ден, нели? Не може да се следи, но може многу работи да се опеват. Есо, со тоа се подкренува свеста дека луѓето треба да зборуваат нели на, на во јавните настапи зборуваме, не зборуваме за диалект, не зборуваме за разговорен јазик и така натаму, туку во јавните настапи дека треба да го користат овој стандарден јазик и дека тоа е тој, тоа е таа алатка која што служи за да именуваме културна комуникација. Овој закон на вистина е нов квалитет. Особено со негувањето на вработувањето на лекторите на младите луѓе, со негувањето со поддршката што треба да биде материјална за издавање, за книги на од научната област македонски јазик и така натаму, преучувањето и така натаму. Мислам дека е квалитетен, квалитативен скок. Дали ова ќе се направи? Секогаш е поедноставно да бидеме песимисти. Нели, меѓутоа е потешко да бидеме оптимисти. И мораме да бидеме оптимисти, затоа што од нас зависи. И од нашата, и со тоа е нашата сегашност и нашата иднина.